Вие сте назад во отворената програма на 1ТВ во студио 1. Со мене е колегата Христијан Баневски. Христијан, здраво. Пред 10-15 дена нагазивме на една тема која очигледно во меѓувреме експлодираше. Предизвика едно внимание големо, бидејќи станува збор за една сериозна тема која што по насловот може би некој ќе може да помисли дека станува збор за една конспирација тешка или некоја лажна вест, меѓутоа да, она што ние го најдовме укажува на сериозна инволвираност на нели милитантни групи во проруски милитантни групи во земјава и се до тоа го објавивме во еден прилог подолг кој што всушност ја објаснува врската на овие милитантни делувања со едно ново верско движење кое што е може би заедничка компонента за словенските народи, родоверството, кое што дури по коментарите можев да проценам дека голем дел од нашите граѓани не го препознаваат како такво неопагански движење, туку им е вкоренето преку обичаите кои што се случуваат за и обредите за христијанските празници, нив тоа име секојдневие, и затоа можеби не им беше шокантен тој момент можеби. Клопчето неочекувано се развитка и се одмота. Мислам дека ќе биде добро. Јас знам дека ти имаш подготвено еден прилог од 60 минути да го одгледаме прилогот, па да се навратиме малку прилог, да всушност, коментираме содржината. Става фокусот на она што првично требаше да го увиди јавноста како главна тема, тоа е присуство на проруски милитанти и нивните активности во земјава. То темите кои што ги најдовме на водно и кои што веќе според наши информации се отстранети, всушност не беа фокусот, но беа делот приказнати, тоа голем делот приказната. Една почетна фаза беа за тоа. Сега всушност го разработивме, односно ги соопштивме сите детали до кои што патем дојдовме, односно доаѓавме, дури ја истражувавме оваа приказна и кои се всушност и кои се активности извршувал овдека и во Украина. Предлагам да го погледаме прилогот, па ќе се навратиме со коментирање на содржините. Тајните служби се информирани и за активностите на Андреј Родионов, прорускиот милитант за чии активности во Македонија објавивме серија прилози. Од неговата прва турнеја низ Балканот, неговиот последен престој во Скопје, се до неговото двегодишно учество во проруските сепаратистички сили во борбите во Донбас. Како лидер и основач на движењето за руско-словенско обединување и возродување на терен е активен уште од самиот почеток на кризата на Кримскиот полуостров. Воден од идејата за создавање на конфедеративна Ново Русија, уште на самиот почеток на војната го формирал воениот одред Феникс, активен до крајот на 2015 година. Родионов е од оние кои одлучиле да ја продолжат борбата, но не со оружје во рацете. Од тогаш, преку неговото здружение, тој работи на обединување на словенските народи под руско крило, а една од честите дестинации му е токму земјава. Сейчас, да, европејска западна псевдоцивилизација ведет агресивну војну против славянского мира. И славянский мир сейчас является в авангарде борьбы. Под знаменем сокола нашего движения под знаменем Солнца, Филиппа Македонского, мы должны вместе объединиться и не только на словах, но и на деле, каждый день бороться, бороться и бороться за наше будущее, за будущее наших детей. Россия готова, и прежде всего русский народ, поддержать братьев македонцев, и не только македонцев, но и другие славянские народы на пути той борьбы, которую мы будем. Официјално тој соработува со Сдруженијето Македонија и Русија, затоа сведочи и подпишувањето на меморандум за соработка од пред еден месец, кога според нашите сознанија Родионов последен пат ја посетил Македонија. Истовремено во телевизиско гостување ја објаснува причините за руското, како и неговото лично инволвирање во случувањата на Балканот.
это и переименование, против которого люди выступают, это и попытка за уши затянуть людей в НАТО и Европейский Союз, ну, может, Евросоюз-то они хотят, НАТО не особо, и все это до кучи, люди провели референдум, на референдум пришли недостаточное количество населения, тем не менее парламент собирается все-таки за эти самые уши взять македонцев и затащить в НАТО. Получается, еще одну страну теряем, еще один бастион НАТО у наших границ появляется. На Балканах славяне, ну, может быть, не 100%, но 70% это однозначно прорусские, пророссийские. И я думаю, что России надо только немножко помочь и активизировать работу на Балканах. И однозначно будут положительные результаты, однозначно. И Македония наглядный пример, когда были большие миллиарды долларов вложены в то, чтобы переименовать Македонию и втянуть ее в НАТО, в Евросоюз, но тем не менее желание народа и воля народа показала то, что ну, это бессмысленно. И люди хотят все равно быть в союзе с славянскими народами, в союзе с Россией матерью. Так они говорят, такая их позиция. Тој не е непознат на украинската јавност. Честопати бил гостин во проруските медиуми каде зборува за текот на војната и опремата која ја донирал за руските сепаратисти, зашто во 2015 година добил признание од Обединетите вооружени сили на Новорусија. Тие медикаменти пойдут в госпиталя раненым ребятам, бойцам из Новоросии. Истата реторика се забележува и во манифестот на Сдружението Русов, преку кој Родионов е активен во Македонија. Словени, браќа и сестри, ние нудиме заедничка соработка на сите истомисленици и организации и сме отворени за сите кои сакаат да му помогнат на нашето движење. Руско-словенско, бидејќи ние стоиме зад идејата за обединување на сите Словени во еден сојуз на независни словенски држави заедно со рускиот народ, Велика Русија и духовните традиции на Античка Русија. Нашето руско-словенско движење оперира повеќе од 10 години и моментално е де факто интернационално движење. Како обединувачка компонента на словенските народи, ова сдружение го користи родоверството, современо неопаганско верување кое се темели на предхристијанската словенска традиција. На 1200 следбеници на ова верување биле регистрирани како цел батальон помеѓу руските сепаратисти во Украина. Дека активностите на ова сдружение се обштествено-политички, а не религиозни, нагласува и самиот Родионов. Иако расформирана неговата единица Феникс и натаму ги подржува проруските милитанти. Викингот, како што Родионов е познат во воените кругови, иако целосно посветен на обединување на Словените, е подготвен да им помогне и на соборците во секој момент. Христијан, го гледам овој некаков милитантен авантурист и секогаш си се прашувам од како ја отворивме оваа приказна да не му даваме преголемо значење. Бидејќи човекот до душа до сега и не разбравме да не беше еден ТВ дека доаѓал тука, подпишува договори за соработка, меморандуми и така натаму. Но од друга страна, мислам дека сме ние први кои што за некаква поширока јавност практично предупредуваме на оваа содржина. Која е неговата реална присутност во Македонија, во смисла какво било значење, бидејќи од ова што гледам, завршува негде като Јанко Бачев, отприлика целата приказна, ако не се лажам. Никој може би има други. Да, Јанко Бачев е единствена Македонија, нели отворено по ребрендирањето, сообщија дека се вртат кон истокот, дека нивните стратешки определби се Евроазиската економска унија и гледаме поврзаност со ликови од партијата на Бачев, односно веќе сега и случајни од Стефан Влахов Мицов. Тие, ја во цела оваа недела објавував за нивната средба и го барав господинот Влахов Мицов за коментар, дури оставив и официјален мејл до институтот каде што тој работи. Меѓутоа, до сега нема никаков коментар. Секако не одговори ни тој едно од лицата со кои што тој се има сретнато овдека во Македонија, па дури и во Србија. Дури во Србија чекор подалеку се сретнувал со владини представници, односно представници од тела на владата, како што се различни комисии и слични тела. Каква му е врската со овој Палевски, како се кој Палчо, како се кој? За сега не можев, освен идеолошка поврзаност, не можев да најдам никаква конкретна врска, односно ни дока.
на, на социјалните мрежи, но имаш напади од тој тип, од тие структури, еден полусвет. Искрено, конкретно од третата партија, Љупчо Палевски, тој напад конкретно ме изненади најмногу поради тоа што во првиот прилог партијата беше спомната само во една реченица дека го користи истиот симбол, бидејќи тоа беше единствената врска што ние ја имавме, а тоа одговори со еден жесток напад и тоа серија напади беа цела недела. Како да си ја брка мувата од капа. Дури ние го побаравме, јас го побарав, најпрофесионално му соопштив дека го барам за изјава, рече дека е отворен, да ни даде изјава, меѓутоа после тоа исто. Од ова што гледам во меѓувреме и од твоите контакти, гледам дека еден прилично наивен свет кој што се залепил на идејава на Богот Перун, на некакви родно крајни... Луѓето кои што религиозно така, се бараат себе си, да. Полека почнуваат да се дистанцираат од тоа, така и... Тие целосно се дистанцираат, да, ме контактира, рекоа дека повеќе не сакаат да разговараат на темата, дека наводно ги тргнале повеќето темите од таму. И всушност, делумно ми се потврди мојата првична предпоставка за овој случај, бидејќи мислев дека сепак може да станува збор за едни такви лица кои што си поставиле тотеми, па ние може би нешто преувеличуваме. Меѓутоа, подоцна кога малку повеќе подистражив на тема, кога сватив дека регистрирано ваквите движења делуваат во Украина, во Русија, кога ги видов сите овие фотографии со сите написи дека се всушност направени на водно, а и подоц на самите двете лица кои што ги контактирав ми рекоа дека биле изиграни, биле искористени од самиот Родионов за негова слава, за да се слика пред темите дека еве во Македонија работи на словенското единство. Овој Родионов делува како шарлатан, меѓутоа истовремено е еден милитант и има за себе реални некакви воени действија и очигледно дека има достап, пристап до вооружувања, до фондови кои што даваат помош за одредени движења во Украина и така натаму. Во Македонија завршува некако со оваа прилично една маргинална политичка сцена и така натаму. Но во Македонија проруските кругови не завршуваат до Јанко Бачев. Ние знаеме дека и над Јанко Бачев, особено некои државни функционери, да речеме председателот Иванов, држи цели предавања на слични теми, а не би рекол на овие исти теми, така натаму. Ќе одат ли истражувањата наши во тој правец? Дали има некој над оваа сфера кој што сепак користи некакви политички, а може би и други видови на искуства и поврзување? Па да, Родионов можеме да го наречеме само еден пиун во оваа цела игра, бидејќи тој делува преку неговото здружение кое што делува нели со донации, и тоа се изгледа толку наивно дека луѓето навистина сакаат да го поддржат тоа едно словенско единство, меѓутоа јас барем се сомневам и се надевам дека тоа ќе се потврди дека за тоа стои некој поголем центар на моќ кој што овдека исто така делува организирано. Моите индиции ода до таму дека всушност дури и лица кои што се вработени во одредени институции имаат врска со него, дека се тоа е всушност под рака, комуникација, бидејќи тој за да биде донесен овде и за да оствари контакт со сите овие луѓе, притоа знаеме, гледаме дека не зборува македонски, а сите околу него претпоставуваме дека не зборуваат руски. Стои за тоа. Така што да, има една организациона структура која што се обидувам, ќе се обидеме да ја откриеме и да ја посочиме на јавноста, бидејќи да, делува наивно, но имајќи го предвид неговото минато, морам да признам дека дури и делува застрашувачки, па дури и секој негов одговор на наш прилог, кој што не е на нашите прашања директно до него, туку одговара на социјалните мрежи каде што да, нарекувајќи не прозападна либерална таква телевизија која што сака да го уништи словенскиот свет, дека не знам, ние сме биле непријателите и сме сакале да го отсрниме и дека така знаел дека е на вистинскиот, па такви сериозни едни реакции кои што да, морам да признам дека делуваат застрашувачки, но далеку од тоа дека ќе не премислат од... Христијан, мене ми се чини дека си ти на пат на една добра документаристичка сторија која ќе ги склопиш сите овие изминати, а и идни неколку продолжения од приказнава. Да се надевам, бидејќи може би критиката беше дека може би прерано сме објавили нешто, но сметам дека нашето објавување на првата сторија воопшто имаше и такако голем ефект, бидејќи сами извори дојдоа до мене, ме исконтактираа луѓе и така успеав да ја проширам всушност на така приказната. Еве, почитувани гледачи, јас ве оставам со понатамошната програма на 1ТВ, после ова, мене ми се чини интересна содржина. Следуваат возење со Вучич, следува нашата емисија за шоу бизнисот ексклузив, потоа следува се разбија Сергеј со својот размафтан меч, па потоа ќе имате прилика да видите Јана со една минута во својата емисија и на крајот ќе можете да ги прогледате, да го погледате и Централниот дневник на 1ТВ, за да конечно денот во оваа дебатна смисла го завршиме негде околу 21 часот, почнеме да го завршуваме, бидејќи мене ми ќе ми биде гостин господинот Арафат Муареми, кој што е шеф директор на финансиската полиција, а потоа ќе имаме двајца еминентни правници кривичари, господинот Јован Трпеновски, бившиот јавен обвинител, бившиот секретар за внатрешни работи во социјализмот, а
потоа адвокат, обвинител, како што реков, и професорката Беса Арифи од Правниот факултет на Универзитетот за Југоисточна Европа. Останете со нас, ќе бидеме активни сенерика таму до полноќ, бидејќи и после нас има и филм, а тоа секако не е добра работа да го пропуштите. Еден ТВ, Отворено студио, јас сум Сашо Ардановски, вашиот понеделнички водител. Одиме понатаму.